Со резолуција на Собранието за членство во НАТО од 1993 година, членството во НАТО е декларирано како највисок стратегиски приоритет. Одлуката е донесена со консензус на сите парламентарни и вонпарламентарни партии и со огромна подршка на граѓаните. 1995 година. Македонија стана рамноправна членка на иницијативата на НАТО, Партнерство за мир. Април 1999 година. На самитот на НАТО во Вашингтон, Македонија стана кандидат за членство и се вклучи во акцискиот план за членство, Membership Action Plan, што трае до денес. 2002 година. АРМ почнува со учество во операции надвор од својата територија, со почеток на НАТО мисијата ИСАФ. 2006 година. Владата на почетокот на мандатот, со законски измени овозможи поинтензивно учество на војниците на АРМ во мисијата на ИСАФ. 2008 година. НАТО самит во Букурешт. Tomorrow, NATO will make an historic decision on the admission of three Balkan nations: Croatia, Albania and Macedonia. Покана за членство добиваат Хрватска и Албанија, но оваа покана и покрај најавите не беше доставена и до Македонија поради спорот за името со Грција. 2018 година. 10 години подоцна, Македонија е поканета да стане 30-та членка на НАТО алијансата. Од осамостојувањето до денес, мнозинството од македонскиот народ и сите власти досега имаа силна поддршка и определба за интеграција во Северноатланската алијанса.